Благодарам, почитуван претседател. Колега Сугарески, морам да ви кажам дека многу некоректен настап од ваша страна денес во однос на овој предлог закон. Срамота е ова што ги покажувате сликиве. Срамота е детено што го пуштате да ги слика луѓево, што го пуштате нас кај што се движиме да не слика. Ако се луѓе од ВМРО, еве и да се членови на ВМРО-ДПМНЕ, не треба да го изразат својот револт. Не треба да го изразат својот револт пред оние кои што гласаја против нивната мака, против нивната пот. Велите во вашето излагање, ако биле земјоделци, вие лично ќе сте разговарале со нив. Вие, колега Сугарески, вие лично пробавте да разговарате со земјоделците, членови на Социјалдемократскиот сојуз. Вие лично ги свикавте во вашите канцеларии, пробавте да организирате протест пред ВМРО-ДПМНЕ. Не успеавте. Пробавте да ги свикате да застанат зад вас на пресконференцијата која што ја држевте, ама за жал ве одбија. А знаете зошто? Затоа што знаат кои се тие кои што не ги поддржаа. За жал, вие сте претставник од Прилеп овдека, член на Социјалдемократскиот сојуз и гласаше против законот. Меѓутоа, еве денес имате можност да ја поправите грешката која што ја направивте. Правевте грешки вакви како партија и во минатото. Прв пат субвенции понудивте во 2005 година за тутунарите и тоа тие субвенции беа 15 денари од килограм тутун, ама убаво знаете дека ни тие субвенции не ги исплативте. Тие субвенции ги исплати ВМРО-ДПМНЕ во 2006 година и од тогаш наваму ги исплаќа субвенциите во земјоделието редовно од 2006 до 2012 година, онака како што е ветено според ветената програма на земјоделците и граѓаните на Македонија. Затоа денес ве повикувам како прилепчанец, како мој сограѓанин, да го поддржите овој закон заедно со вас, за доброто на земјоделците, за доброто на тутунарите, за доброто на нашите сограѓани. И обедете се и вашите сопартици да ги убедите да го поддржат овој закон. Ви благодарам.